По серијата забави кои се случија последниве неколку дина, власта реши со ригорозни мерки да стави крај на журкањето во ноќните клубови, локалите и кафаните. Уметниците и угостителите револтирани сметаат дека поради неколку забави, на кои не се почитувале мерките, не треба да биде казнет целиот сектор. Со месеци велат седеле дома, а сега повторно ким се забранат оние викенд настапи кои им се единствен приход за живот. Нова мерка е малку навредлива, малку повеќе од навредлива. Ние знаевме дека секој момент ќе не затворат, доаѓаат ладни денови, се спремавме на тоа. Револтот е, бидејќи се создава кај дел од популацијата мислење дека ние сме извор на некоја зараза, а во тоа помагаат и надлежните кои ги прават протоколите, едноставно перија со прст и буквално ни ги скратија тие неколку мали настапчиња што ги имавме планирано, тие неколку трошки што ни остана. Надлежните вчера се сретнаа со музичари и со гостители, но не попуштаат и остануваат на ставот дека ќе мора со построги правила да се прилагодуваат да функционираат угостителите во есенските и зимските месеци. Стефан Петровски, собственик на Кафуле, вели дека оваа мерка врз малите бизниси како неговиот најмногу ќе се одрази. Затоа што онака локалот не може да прими многу гости и мерките за заштита од корона се почитуваат. Барови како овој кои што немаат голем простор, секако не може да соберат многу луѓе и сметам дека треба да има некакви препораки и мерки, меѓутоа да не затворат и да се забранува, мислам дека не е во ред, затоа што мораме да продолжиме да живееме со вирусот и да имаме самосвест. Инаку зутре музичарите и угостителите најавија протест пред влада со жива свирка и диџеј програма против новите правила во угостителството.